Дејан Ѓучиќ, член на Економско-социјалниот совет на СДСМ и донатор на владеачката партија на парламентарните избори 2016 година, ќе не представува во Грција. Предлог одлуката за негово именување за генерален конзул и шеф на конзуларното оделение на Македонија во Солун минала на владина седница пред 6 дена, односно на 13 ноември. Иако според друг достапен документ, предлогот за именување на Ѓучиќ за генерален конзул во Солун на седница на влада бил прифатен уште пред 9 месеци, односно на 7 февруари. Тој моментално е вработен во Министерството за надворешни работи како соработник за економска билатерала. Алфа го праша Министерството за надворешни работи кои се квалификациите на Ѓучиќ и според кои критериуми бил избран за генерален конзул во Солун. Од МНР за Алфа ја објаснија постапката за назначување на генерален конзул, но не одговорија зошто токму тој бил најдобриот кандидат. Постапка за назначување генерален конзул во Солун се спроведува во текот на изминатиот неколку месечен период, истата предвидува предлог од владата за негово назначување, барање и добивање согласност од државата на приемот, подготовки за должноста, вклучително и завршен разговор во министерството. Сите наведени фази на постапката се завршени. Последната, официјалната одлука на владата за назначување престапување на должност се очекува во скоро време. До финализирање на целокупната постапка не се споделуваат биографии на кандидатите. Номинацијата на Ѓучиќ доаѓа во период на интензивни заложби на власта за професионализација на дипломатијата. Прашањето кое се поставува е дали токму тој е кадарот кој ќе придонесе за тоа Македонија да има професионална дипломатска мрежа, имајќи го предвид партискиот бекграунд и символичните изборни донации од по 1000 денари. Извори во МНР велат дека дополнително треба да се истражи исполнувањето на неговите работни обврски.